Деновиве кумановци се навраќаат во минатото. Повторно составуваат резимеа и аплицираат за работа во воените бази на Блискиот Исток. Се регрутира за работа во Ирак. Се бараат луѓе со искуство, како и такви што немале можност да заминат на Блискиот Исток. Според луѓе кои што веќе се во некоја од базите, ако од почетокот на минатата година ангажираните се броја во десетици, кон крајот на оваа зборуваме за повеќе стотици. Најчесто се ангажираат општи работници, тишлери, готвачи, водоводжи, електричари, возачи и административни работници по препорака на нивните поранешни шефови, менаџери, супервизори, кои сега се на клучни позиции во фирмите Брајан и Рут и Флуор, кои пружаат логистичка подршка на американската војска. Заинтересираните велат дека KBR праќа работници исклучиво во Ирак и таму платите се на исто ниво како што биле пред 10 години, околу $5,000 во зависност од работното место, а Флуор е присутен само во базите во Авганистан и месечната заработувачка е пониска и изнесува околу $3,000. Но без разлика на тоа, интересот за работа во двете земји е подеднаков и многу голем од сите генерации. Дека кумановци повторно се подготвуваат и масовно заменуваат на печалба, покажуваат и секојдневните гужви на шалтерот во Кумановскиот суд, каде се вадат потврди за неосудуваност. Некои веќе го нарекуваат ова втор бран, кој доаѓа од како се потрошија парите од првиот. Со најавите за зголемување на присуството и ангажманот на американците во земјите од Блискиот Исток под закана на Исламската држава, расте и интересот и очекувањата на кумановци за гурбет. Во Македонија печалбарството е традиција. Со векови луѓето од најразлични причини биле принудени да бараат подобар живот надвор од границите на татковината. Како и да е, кумановци никогаш не биле големи гурбетчи, а кога тие ќе се зафатат со нешто, тоа го прават на свој специфичен кумановски начин. Така и со работата во странство. Во овој град последниве 10 години речиси стана вообичаено младите, меѓутоа и повозрасни луѓе во потрага по подобар живот, да заминуваат на работа во базите на американската војска на Блискиот Исток. Се разбира, ризикот по животот е поголем, но поголема и заработувачката. Оние кои што ќе ги задоволат строгите критериуми пред се познавањето на англискиот јазик, треба да поминат психофизички преглед и обука во Хјустон, а потоа се распределени во некој од базите. Точната бројка колку наши граѓани заминале на печалба во кризните региони им е позната само на овие компании. Се калкулира со над 5,000 само од Куманово. Кога заминуваат на работа во овие земји преку компаниите што ја вршат дејноста, нашинците не се пријавуваат никаде дека подолг период ќе работат во странство. Не постои никаква законска рамка во нашата држава со која некој се обврзува да се најави пред да замине на печалба, или пак некому се забранува да патува во овие ризични земји поради тамошната нарушена безбедносна ситуација. Сепак, една прошетка низ Куманово е доволна за да се добие вистинската слика. Нови куки и згради. На старите нови фасади, нови автомобили низ улиците, преполни кафулиња и ресторани, дотерани луѓе. Се на се, слика која не соодветствува со статистиката дека секој трет кумановец бара работа. Кого и да сретнете ако прошетате низ Куманово, сигурно има некој од своето поблиско или подалечно семејство кој што бил или е во Ирак или во Авганистан. Затоа и мислевме дека нема да биде проблем да најдеме соговорници. Но се излажевме. Анастас Крстевски е 35 годишен кумановец во Авганистан, првпат заминал во 2007 година. Тргнав од аеродромот во Сараево, преку Минхен до Чикаго, а потоа во Хилстон. На прво место беше финансискиот аспект, каде што јас претходно работев како студент во кафе-бар клуб, тогашен клуб, и низ оние викенди, кога што доаѓа истите вработени од Логап, нормално на тие тогашни аренарови, кои што за мене беа тотално непознати, односно тоа е фактички еден тип на одмор, кој што трае зависно 21 ден, 14 дена, кој колку сака да искористи, и ги гледав истите луѓе, колку животот им е сменет, односно тој финансиски аспект. И нормално јас посакав да заработам за пократко време малку повеќе, бидејќи како тогашен студент, да не речам, едва и се преживуваше. Да, јас отидов како фуд сервис работник во KBR, каде што после 4 месеци имате право да преминете во друг департмент, односно доколку имате познавање за некаква работа. Од тие 120 дена колку што беа потребни, работев во кујна и навистина беше мачно, да не се лажеме, беше мачно.
Работата е 12 часа дневно, односно 12,5, каде што и оној половина час не ви одбиен за ручак. Дене Тоневски е 57 годишен, кој што во Ирак заминал во 2006 година и таму работел до 2012. Останавме без работа, немавме работа тука и ете, излезе таа ситуација. Работевме тука во Скопје за таа компанија исто Брајан и Рут и после тоа излезе ситуација да одиме во Ирак и бевме таму некаде околу 5,5 години во Тикрит. Работев како возач на камион на гориво, на бензинска пумпа. Што ви падна најтешко? Па најтешко е да се одвоиш од својата фамилија. Тоа беше тешко и таму не беше место кај што беше мирно. Имаше доста ризици имаше. Работата не беше толку тешка колку што беше ризично. Ама сепак, после половина година се навикнавме и Кумановци ги ризикуваат животите поради добрата заработувачка. Нашите соговорници велат дека условите во кои што биле сместени не се толку лоши. Биле вакцинирани за заштита од пустинските болести, работеле по 12 часови дневно, 7 дена во неделата. Дел од задолжителната работна опрема им била шлем и панцир, без кој е забрането движење низ воената база. Престојувале во кампови, најчесто на американската војска. Ризичниот дел од работата е кога ќе го напуштат кампот. Така беше и во 2006-та со двајцата тетовци Фарук Адеми и Расим Рамадани, кои беа киднапирани додека биле префрлувани од еден во друг камп. Во 2004 година работниот ангажман во Ирак за тројцата кумановци Далибор Лазаревски, Зоран Насковски и Драган Марковиќ заврши кобно откако беа заробени и екзекутирани во близина на Багдад. Тие работеа за заливската градежна компанија Soufan Engineering, а беа киднапирани на еден од локалните патишта, 30 км од Багдад, кога непозната вооружена група го нападнала нивното возило. Оние што биле вработени во Кабул ерија, а исто така познам доста од нив, тоа е една базите се добри, но патешествието до базите е многу тешко, затоа што треба да преминете од еден авион во хеликоптер, од хеликоптер во конвој. Веќе возењето со конвој е доста ризично. Јас имам поминато над 40, па можеби и 50 возења со конвој, од каде што 2 завршија фатално, имавме загинато и 4 колеги, мислам 2 по 2. Едниот беше баш од нашето место во мојата база каде што работев Black Horse, Джерод Кравис од Соединените Американски држави, каде што човекот и трагично го загуби животот едноставно. Јас прв пат возев надвор, значи надвор од базата возев. Значи го помина скоро целиот Ирак со камион. Имаше ситуација кога беше и ризично, али ете, овој горниот не сочува. И имаше неколку ситуации каде што беше опасно. Една ситуација што беше во Багдад се случи еден во конвојот, каде беше погоден еден камион од нашиот конвој. И тоа беше, за среќа, на мене не ми се деси тоа. Пренесувавте ли такви работи на домашните или криевте? Па, се не кажувавме. Кажувавме дека не беше сјајно, а меѓутоа некои работи ги криевме. Животот далеку од семејството и најблиските не им паѓа тешко само на печалбарите, туку и на домашните. Сепак, главата во торба се исплатеше, велат повеќето. Прво беше мајка ми 3,5 години, па после татко ми отиде 4,5 години. Сега се вратени тука? Сега се вратени, да. Веќе мајка ми 5 години, татко ми година и пол е тука. Кажете ни, завршија ли со тоа или уште планираат? Заврши, ама пак би сакале да одат, да. Се навикнаа на пари, сакат пак да одат. Па јас останав сама на 17 години со помала сестра и со татко ми. Прво татко ми остана, мајка ми прво отиде. И беше тежок период без мајка, нормално, деца без мајка е тешко. Ние овдека се снајдовме, некако се навикнавме. Не беше многу тешко, во почеток тешко, после тоа не. Кај мене беше сопругот, значи тој беше 3,5 години таму. Јас сум мајка на 2 деца, значи ние сме семејство. Кај нас беше исплатливо, значи се обезбедивме стамбено. Јас студирам, се уште студирам. Тие години ги поминав учејќи, чувајќи деца, така да немаме лоши искуства од тој период. Нормално дека не желам да не бев таму. Кој знае што се би ми се случувало во животот, вака сега имам сопствен стан. Кога би имало шанса, пак би заменал. Само едино во таа компанија, не во други компании, пошто таму
го ценат човекот. Значи работиш и те ценат. И градоначалникот на Куманово, Максим Димитриевски, е повратник од печалба. Пресметал дека сите пари што ги донеле кумановци од Ирак и Авганистан тежат колку 50 годишни буџети на градот или околу 1 милиарда долари. Малку од ова се инвестиции. Главно се сведува на решение за стамбеното прашање, нов автомобил и штедење во банка за удобен живот. Ризикот на кој се подготвени во работата, ретко кој го презема во бизнис. За мене тоа беше првенствено едно големо искуство, второ многу научив за американскиот прагматизам и делот на организација, како на вистина се организира една сериозна компанија и она што е најбитно, сето тоа беше сериозно платено од страна на работодавачот, во овој случај американската компанија која што ги ангажира работниците. Искуството е огромно, ризикот секогаш постои, нели? Во нашата општина се акумулира големи средства, можеби некои од аналитичарите проценуваат и над 1 милиарда долари, што за жал рационално не се искористени во македонското стопанство. Една од малкуте успешни приказни е онаа на кумановецот Зоран Димитриевски, кој со 34 години води компанија за управување и одржување стамбени објекти. Самото мое отсуство од државата имаше за цел побргу да ги реализираме активностите на кои што претходно веќе работевме. Значи една одскочна даска, самиот Авганистан беше одскочна даска за побргу да го реализираме тоа што моментално денеска го имаме. Отсуството си носи свое, значи, али тоа е ризикот со кој што нели се помирувате и едноставно го прифаќате. Во животот правиме постојано правиме ризици, така да ова беше само еден од нив кој што на крајот се исплатеше и резултираше со оваа фирма. Феноменот на кумановските печалбари, освен што го елиминира социјалниот притисок, од друга страна предизвика и други ситуации. Има голем број на бракови кои успеале да ги совладаат кризните времиња, да опстојат и покрај оддалеченоста. Но Куманово бележи драстично зголемување на бројот на разводите, а како главна причина се наведува отуѓеноста меѓу сопружниците поради заминување на печалба во Авганистан и во Ирак. Центарот за социјални работи евидентира се поголем број разводи на млади брачни партнери кои работејќи на Блискиот Исток. Меѓусебната љубов брзо ја замениле со љубов кон парите. Точно е тоа дека во последниве години е зголемен бројот на бракоразводите. Меѓутоа изголемен е бројот на пореметени брачни односи, изголемен е бројот и на остварување на контактите на родителот на кого децата не му се доверени. Точно е тоа и дека со заминување на еден од брачните партнери во странство, дали тоа е Ирак, Авганистан или во Германија или во некоја друга европска земја, настанува оддалечување на партнерите меѓу себе. Тие се навикнуваат на еден нов живот, одвоено да живеат и функционираат така, еден без друг. И по нивното доаѓање, по престанок на работното ангажирање, настанува период на прилагодување. Голем број семејства остануваат заедно, а меѓутоа има и одреден дел кој се сепарира. Но не значи дека секое заминување во странство е причина за развод на брак. Колку пари спечалија кумановските печалбари во Ирак, Авганистан и во Кувајт не се знае. Нема прецизни податоци. Има само предпоставки. Едни велат 300 милиони долари, други 500, трети стигнуваат до 1 милиарда. Љубиша Петрушевски, деканот на Евроколеджот, неодамна направи проста математика. Според него, ако кумановци за американските фирми работеле од 1998 година, иако таму секој од илјадниците гастарбајтери се задржал од 2 до 3 години и за тој период заработувал во просек 35.000 долари месечно, тогаш се доаѓа до бројка од 945 милиони долари. Но колку и да влегле долари во Куманово, на крајот на краиштата се сведува на едно нешто. Какви биле луѓето кои што ги заработиле парите? Па така додека едни се жртвувале за да живеат удобен живот, други реализираат успешна бизнис приказна. Но има и такви кои што живеат далеку полошо од пред да заминат на печалба.